Професори, ученици и одговорните од педагошко-психолошката служба од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ пред учениците од основните училишта од скоро сите општини од истокот ги презентираа струките и профилите кои се на располагање на идните средношколци. Преку презентација на електро, машинската и сообраќајната струка, тие при посетата забележаа голем интерес кај полуматурантите за упис во ова училиште. Повеќе екипи од нашето училиште, Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ во Кочани, сме во посета на основните училишта од општина Кочани, општина Чечиново Облешево, општина Македонска Каменица, општина Виница, така да професори, претставници од сите струки во училиштето, во соработка со стручната служба и на наше огромно задоволство и ученици кои што се сега наши ученици, а биле ученици на тие основни училишта, го претставуваме училиштето по сите основни училишта, на наше огромно задоволство за упис на идните ученици во претстојната 2018-2019 учебна година. Имаме впечаток дека учениците се заинтересирани да ја слушнат презентацијата конкретно за училиштето, за трите струки кои што ги нуди, машинската, сообраќајната и електротехничката струка, за сите профили од двегодишно, тригодишно и четиригодишно образование и дел од учениците веќе го имаат направено изборот. Во текот на денешниот ден презентација беше извршена во сите кочански, винички училишта, како и во Зрновци и Македонска Каменица. Презентацијата продолжува и во текот на утрешниот ден, кога струките и профилите од ова училиште ќе бидат презентирани пред учениците од училиштата во општината Чешиново Облешево и останатите училишта кои не се поминати во другите општини. Инаку, во ова училиште и годинава има место за 408 ученици, распоредени во 12 паралелки. Што се однесува за уписите, првото пријавување во првиот уписен рок е на 18 и 19 јуни и второто пријавување во првиот уписен рок е на 28 јуни. Вториот уписен рок е на 23 август.